Значи здраво на сите. За жал мора да кажам, овоа видео мора да биде направено. Над 5000 луѓе и нивните пораки со месеци. Значи, само последните, нели, последнио месец се над 2000, значи преходно се над 5000. Значи, под тај притисок луѓето гледам дека уопште не ги интересира што е биткоин, не ги интересира нивното портфолио да има етериум. Кардано е... Повеќе сум задоволен, доста луѓе го веќе држат. Ама го купија за тоа што кога беше нели ефтин на 0.10, 0.20, 0.50, кога више стигнува таа како нивна психичка бариера на долар, тука луѓето више престануваат и ако не разбира дека тоа чудо ќе вреде многу. Па и плюс копа, staking rewards. Копа ми е лош збор, али разбирате. VeChain повеќе го купуваат заради тоа што нели е 0.0. За жал, луѓето ги интересира само такви коени. Не ги интересира коен кој шо, например, плашат се, викат дека биткоин е ново скап, биткоин може да се купи за 10, 20, 30, 50, 100 долари сатоши. Може да се трупа секој месец и недела, значи, додека тоа чудо, нели, уеднина не стане, тоа е како да трупаш злато, али да не ја филозофирам. Не се заинтересирани за биткоин. Луѓето од IT сектора исто не се заинтересирани за биткоин, тие повеќе се заинтересирани за етериум. Тие мислат дека таа етериум ќе го помине биткоин у вредност, дека ќе го уништи и биткоин нема да постоја. Значи луѓето просто не сакат да разберат што е биткоин, што е етериум и не сакат да разберат дека коините се надпреваруваат за да поделат тај маркет кап, а не да кој да биде кое место. Биткоин не може да биде поминат. Исто и Кардано, и ако ме прашаш мене да имаш 1000 долари, Кардано и Етериум, и ако повише верувам у Кардано, и е по-добра технологија и со повише завршени проекти, у принцип дека има функционален волет и нешто што не се троше струја и графички, и без разлика од други работи, значи, кои што не сакате да ги разберете. Значи, сите луѓе и пораките, 99% и пораките се коини за 0.0. Кога више луѓето ми покажаа една страшна бројка на тоа дека имат од 500 до над 5000 долари купувано за Dogecoin и за Shiba Coin, многу е по-добро ја да ги презентирам овие технологии кои што ги знам и сум ги истражувал. Тамо по-добро да ги фрлат парите, отколку кога више не се заинтересирани за големите проекти, отколку да фрлат на шиткоини, маме коини и на технологии кои што... Да, ќе бидат pump and dump уеднина, али е голем ризик. Много по-голем ризик од овие коини јас сега шо ги презентирам. Значи, друго што сакам да кажам. Целата таа инвестиција е на ваш ризик. Ја не сум финански советник. Ниту сум човек кој што треба 100% да го слушате шо збора и да ги инвестирате вашите тешко заработени пари у тоа што ја го презентирам. Секој што треба да истражите, дека улавате. Значи, ја не ви давам никаква гаранција за тие коини дали 100% ќе успеат. Значи, ја едноставно презентирам инфо за тоа што сум го открил и за тоа што сметам дека е многу по-добро од технологија, од за нешто што не е технологија и што е за фрканција. Значи, може таа за фрканција уеднина да донесе по-голем профит, али јас не сум тип кој што би купувал за фрканција. Мислам дека и вие треба исто да го следите. Али тоа е ваша одлука. Видеото ќе биде за сите тие коини и токени кои шо се сериозна технологија, се сериозно борат со сериозни тимови, со години се присутни на криптомаркето, можат сериозно да донесат нели заработка, али оставам на вас да си ги проценете. Мое е да ги презентирам кои технологии се подобри од Dogecoin, Shiba Coin и сите тие маме коини и са фарканци и коини. Значи, Трон. Трон е сериозен коин. Значи, секојаш ви кажав, кога сакате да истражувате за нешто или кога вие сте уложили нешто, секојаш на coinmarketcap.com го тражите туку у search. Кој е коино? Пишувате име и едноставно истражувате за него повеќе информации. Тука ги содржи сите информации. Значи, Tron Network, кој ќе натиснете, директно е воден на неговиот нели сајт, кој тим на луѓе стојат, кои компанија, значи, за Tron стоја на сериозна компанија Samsung, која што го има и у самиот волет, уградено, значи, не е сигурно за джаве.
Значи исто одете да следите колко луѓе, нели, какав тим на луѓе низ цел свет го следат. Значи погледнете на Reddit, го следат 113.000 членови. Значи тоа колко се онлайн не е битно. Значи 113.000 членови дебатират и споделуват информации на Reddit. Значи за Трон следите информации у самата група. Значи тие групи се не се тражат било дека, туку ги имате под, гледате на CoinMarketCap, под секој coin, токен, ги имате на под тај сектор. Значи, за да улезете у Reddit, у заедницата на Трон, ке си ке ја пронајдете овде. Значи, 113.000 сериозна бројка. На Twitter, кој ќе изберете на Twitter, значи Justin Sun, 2,9 милиони луѓе, тоа е на сериозна луѓе, представете си да 50% имат уложено, а тоа е сигурен сум дека е над 99% од овие што го следат, имат уложено у Трон, што е една сериозна екипа од цел свет, која што сигурно ќе го држи Трон и уеднината ќе расне. Значи, друго, маркет секош го притиснувате, ќе оде по-бавно, али сум решен, ајде, тоа видео ќе го направам. И ако планирав, ви викам дека тоа видео требаше да биде јануари 2022, гледам луѓето се лудо заинтересирани, кога сакате више да ризикувате, еве, че гледате на Tron Markets, тоа е фактички на колко екшенч, берзи, крипто, берзи го има ни свето, че тоа е, значи, просто не постое место дека не се продава Tron, значи, load more, ги има уште кој знае колку. Значи, интернетот зафркава. Али, како што гледате, тоа просто нема крај. Значи, да не ги вртам и да чекам да се отворе. Тоа можете да го проверите сами. Мене самата програма ме коче. Значи, враќаме се на overview. И секогаш проверувате на кој не да се продава, например, на Binance, на KuCoin, на Coinbase, да речеме, на или на Gemini, на по-битни. Барем да го има на 2-3 по-големи минувачници. Друго следете, най-битно, Price Statistics. Значи, колко време е самио coin активен, all time low, значи 4 години, е активен. Има над 3172% за тоа време. Нели, оствари е 6050%, која е на all time low. Друго следете, следете max supply и total supply. За него max supply не е толку битен, заради тоа што, кога се изразам, преходно беше многу битна работа за Max Supply, ама сега, поради тоа што можат многу лесно да го сменат, нели, да почнат да ги горат тия коини или токени, или да ги едноставно фиксират, значи тоа више за повеќето коини губе смисла. И ја просто сум изненаден, али тоа е. Значи тоа е за Трон. Значи 0.06, нешто кое шо е перфектно за македонска плата. Колко ќе купите и ризикувате е ваш проблем. Значи тоа е за Трон. Одеме следен проект AMP. Значи ако му одете на заедница, колко го следат. Е 19.000, значи не е много, али е ново чудо кое шо има потенцијал и го форсират у Америка. Значи 19.000, нема да чекам комплетно да се отворат страните, самата програма влече много. Reddit има 21.000, шо е солидна бројка. Значи тука може да откориете повише информации и да имате дебати. Неговата официален сайт, секој се тражат официалните сайтови тук. Значи, кој е MarketCap? AMP
И тук го гледате. .org, не е .com, значи тук ги тражите кой се. Значи гледате, имат сериозен сайт со обяви, значи кои ще трябва често се следват. Погледнете, значи, кои компании стоят, значи, зад тази проект. Значи гледате Gmini, Coinbase, сериозни. CoinGecko исто трябва да го спомнам, на него може доста да се изтържуват работи, и ако не ли него толкова рекламирам. Значи AMP исто, ваше е тук прави статистик да разгледате. Тук исто забрив да кажам, тук е комплетен опис, много добър опис. Значи шо е уствари AMP и на кой начин работи, без да улавате от дебати, да се карате с други. Шо е AMP, какво работи? Толко. Той е мой коин. Уствари AMP е токен, значи и тук исто гледате разликата. Tron е коин, AMP е токен. Значи тук ви пишува. Ранг 42, значи токен. 0.05 за македонски услови. Изтържете си го. Смешна сума на пари. Следно идеме, което не е нали, на смешна сума на пари, 1.53, али трябва да се обърне внимание. То чудо има сериозна берза, което ще нуде камата. Камата на и да не верувате у крипто. Значи за Македония никой ми не е му още напишено дали е достъпен. У Европа е доста и у Америка достъпен. И е доста сериозно чудо. И ако го има измислено нели Бугарин, стоя сериозно за тай проект. Има гаранции, има. Я си извинял, тук е 4.20, тук е 4.20 са байле, значи време за спание, що се вика, али ки издържаме да го направим его ключно видео. Значи да не верувате у биткоин, вие можете, и у крипто, вие можете да ставите USDT и да ви дава 12% на година, що е една сериозна, огромна сума на пари, която ни една банка не я дава. Исто за USDC, тоа се стейблкоини. PAX исто е стейблкоин. TUSD исто стейблкоин. DAI исто е стейблкоин. Значи гледате, за сите стейблкоини, ако вие вашите евра, долари или динари ги сменете и ги ставите увия 5 стейблкоини, вие ги добивате 12% на година. Без разлика дали верувате на крипто или не. Че това се 1:1 долари. Исто и мислам дека HUSDT исто е стейблкоин. Nexo, ако самия нивен коин или токен, не знам, не се сега, сега ки видим, значи е токен. Самия токен го имате и го държите канив, исто, гледате, ви дава 12% како и дори стейблкоините. За ако държите канив биткоин, ви дава 8% на година, етериум 8% на година, Ripple 8% на година, що е добър за лугито за Ripple, ви имате една сериозна платформа, която ще гледате дава стейкинг реворд за Ripple. Bitcoin Cash, то чудо не би препоръчал никой да го купи, али еве дават 8%, за Litecoin 8%, за Binance Coin дават 8%, EOS, Link, Stellar, Tron исто и PAX. Polkadot и гледате Cardano дават много повише от самия wallet. Що се вика, тук са 8% фиксирани, додека на самия Cardano wallet е от 5 до 8, зависно кой пул. Значи изтържете си го Nexo, едно сериозно чудо, да не се повторвам. Има сериозен, тоя забрив да отворам, има сериозна задница, значи колко луги го следат тай проект, значи 98 000, то е сериозна бройка. Reddit има 19 000, исто сериозна бройка. Ваше е да изтражите за тази берза и запомнете дека никош не се държат сите коини или пари у една берза. Следен проект, значи Nexo, вие смешна сума да знаете. Следен проект, кой шо више го има, да не се лажам, некои си над 4 години. Сия коин е интересен проект, кой шо Cloud Storage платформа. Значи уеднина, знаете колко ке биде битно Cloud Storage платформата. Чево чудо, вреде да се изтраже и вреде да се държи за уеднина.
доста години издържа. Не се сетявам всеки, видим колко има луги, кои ще го следат. Али много. То чудо издържа сериозно. Я мислам дека имам и лядо, ги държам чисто, за да ги тестирам. Али държам едно и лядо, кой ни от него. Имате една сериозна, ако не се намалили всяки, видим. Значи 138 000, а никой не му обръка внимание. 138 000 луги, тия луги ги държат некои си, еве гледате, значи 2015, значи 6 години. Значи яко ще опратам повече от 4 години, тая екипа на луги го сериозно държат той, тая коин. Представете си колко е то 4 години го държат. И то ще сакам да ви кажам, вие ще ги бирате, вие коин и гледате. Значи он 4 години, во 6 години више проба да се пробие да ги, да ги имплементира тия работи. Погледнете. Joined 2015 юни. Значи цели некои си 6 години. Проба да се развие и има луги, кои ще го държат. Ако имате време да... То не мора да значи дека уши 6 години. Значи то не мора да значи дека уши 6 години тая проект ки се развива. Тая проект е пред самата експлозия. Пред самата експлозия. Ама да бидете спремни дека може уши 4 години да се... Що ми е целта? Защо я ги форсирам? Биткоин, Етериум, Кардано и Вичен. Затоа що ти оваа година трябва да експлодират. За овие коини, да. Можно е да експлодират, ама не съм 100% сигурен. Значи стражете, ово е сериозна бройка и еден сериозен, сериозен коин. На Reddit има 47 000, значи за коин, кой ще не сте никой слушнале, е една сериозна бройка. Той е за Сия. Има го на много берзи. Ако не е тръгнан до душа, сигурно го има на Bittrex. Ontology, исто проект, кой ще никой не му обръки внимание. Мислам дека имаше доста сериозна заедница. Доста време е присутен. Исто е и дава добър стейкинг ретурн на доста берзи. Значи 140 на иляда. 140 на иляда го държат и веруват. Значи октомври 2017 година. Значи погледнете, чудото има преживяно много. Сега ки видиме на Reddit колко луги го поддържват. 19 000, да знаете, на Reddit над 5000 е сериозна бройка, кое шо, нели, за много луги мразат Reddit, значи над 5000 е сериозна бройка на членове, кои шо сериозно пласират и стражуват на, на тема Ontology. Тай ви е още 0.72, значи на достъпна сума за Македония. Друг коин, кой шо никой не му обръки внимание, не е на толкова ефтина сума. Доста мистериозен проект. Omisego му беше името, се е OMG Network, зато много луги ме праша, шо е со Omisego. Значи Omisego е се оствари OMG Network. Много ме нервят такви проекти, кога сменуват, той е токен, кога сменуват име на, на токен. Тоа е много голема загуба за самия токен, затоа шо много луги се разочаруват и престануват да, да го следат или едноставно не го поврзуват со, со старото име. Сега ки видим, има една сериозна заедница, имаше преходно. Сега ки видим, има 326 000 луги, кои шо от 2017 година како проект, гледате, още е жив и чека да експлодира. За него се сборе от теорията на заговор, дека ке дава сериозни и огромни суми на staking rewards. Земете да го изтражите, ако тия 326 000 луги го следат, значи вреде и вие да го изтражите. И ако е на скапа сума, вреде то чудо да се изтражи и да се държи. На Reddit има, нисто оставам на вас, 5000, значи е на самата граница. Али то е за тоа, що ви кажувам, дека преходно имаше много повише. Али луѓето се разочара од него заради промена на име и бавен прогрес. Значи тай коин го истражете. Космос исто, и ако пишува 12 долари, треба оставам саме на вас да го истражите. Доста скапе за македонски услови. Али сакам да го спомнам како на место се купува Доги и Шиба. Космос е еден гигант, кој шо спие
Значи, тая исток ви го препорачвам да го проучите. Има 162 000 луѓе го пратат. И е едно сериозно, сериозно чудо пред експлозија. Твитер, ова редиција, ќе видиме, не се сеќавам точно, не можам да запомнам за сите. 30 000. Значи, пак ја повторам. CoinMarketCap, Cosmos. Ово му е вебсайт. Тука му е заедница. Market, следете на колко берзи е и тука изтражувате прайс статистики. Тука шо е Космос, кој се нели, кој го имате измислено и по-добри информации имате од самиот Google. Значи, Google ќе ви отворе безброј линкови. Значи, тука изтражувате најпрецизно шо е уствари Атом, негова историја, следете од десната страна, толку лесно и едноставно да откриете, значи, лакви гиганти. Значи, најлесно и едноставно погледнете од една обична страна, зберено на куп, вие имате толку, нели, детали, информации. Многу луѓе ме прашуваат одека ги влечам ја тие аналитики. Еве одека ги влечам тие аналитики. Безброј пати сум кажал и познавам луѓе кои шо 6 години површно ме слушат и уопште ни не знаат за кој маркет пак кап и никој ше немаат, нели, уклучено. И ако ги прашам, да, секој ше проверуваме, знам дека лажат поради тоа што кога ќе објавам принт скрин на Instagram, секој ше ме прашуваат, брат, која е таа апликација дека ги следеш цените, значи не го препознаат логото на кој маркет кап и по тоа знам дека лажат, дека не следат шо објавувам. Следен полигон, Matic, значи доста го истражував, многу луѓе од Македонија го имат, многу луѓе го имат и од Балкано, Срби, Хрвати, Црногорци, Босанци, Гръци, многу луѓе, Бугари го имат по огромна количина. Значи, тоа чудо, иако за цена, нели, не верувам дека нема да стигне 3 долари, сакам да кажам дека сте на прав пат со тај полигон. Вреде да се истражува уште повише и да се инвестира на ваш ризик. Значи, да не се повторувам, има... Тоа мора да го отворам до душа, да видиме колку има сериозна заедница. Значи, Твитер има... Само малку, камерите ми се активираа. Јас извинувам, значи, камерите се активират на комшиите. Животинките се шедат секој шо мојот двор. Нека чуат. Значи, полигон. Ја просто сум изненаден од чудото. Значи, погледнете. Пола милион луѓе. Што значи дека тешко дека тие луѓе би продаделе. Тешко дека тие луѓе би се откажале од тај проект. Значи, тоа е една сериозна бројка на луѓе, која шо и мене ме шокира. Значи, добјавам дека... благодарение еве на вас, јас Matic ќе го купам за почетни 100 долари и ќе биде можда првиот коин кој шо ќе пробам да го трейдам, пошо осекам дека измеѓу таа цена што е сега моментално 1 долар и 3 долари ќе оде доста многу пати и можда ќе биде првиот коин кој шо на мала сума ќе пробам да го трейдам. Ако направам успешни трейдови, ти ги објавам, јас извинувам. Значи, ова е сам, јас погрешка сум отворил. Значи, нема Reddit. Доста интересно. Зашто не ви имале Reddit? То може некој одговори у коментар. Чи то е Polygon, Matic, сте на прав пат. Има го на доста берзи, повише информации, сами стражувајте. Исто коин кој шо, мислам дека беше коин, да, коин кој шо многу луѓе ме прашаа. Algorand, ризично чудо, кој шо треба да се истраже. Следеме, значи, најбитно нешто е колку тоа има на Twitter. Тоа е многу битно. Најбитно нешто кога проверувате нови токени. Само имам сериозен проблем со самиот интернет.
значи 40 000. Доста сериозна бройка. 2019, значи по-ново чудо. Вреда си страже. 0.90, пристъпна цена за македонски услуги, како што тражевте. И пак ја повторам, наместо шиткоини, наместо дојкоини, наместо шибакоини, многу е по-добро да истражувате овакви проекти, отколку да купувате и да се глупирате, да се ги трошите парите на тия маме. Значи 34 000, сериозно. Секој кој ще има повише време, ви кажувам, луѓе, словно, на Reddit има доста добри информации, само пазете со кој комуницирате, или имате доста добри информации да истражувате за било кој проект. Тоа е тај друг коин, кој ще го презентирам. Идеме на Chainlink. Chainlink е токен. $19, луда цена за македонски услови, но оставам на вас да го истражите. Морам да го спомнам Chainlink, пошто много македонци го држат и балканци. Значи, не е коин од 0-0, али морам да додадам и такви коини, кои што се сериозна, нели, веќе кога више ги презентирам, кои што се сериозна технологија. 391 000 луѓе го следат. Од 2013 година, луѓе. Значи, од 2013 година, чудото се, за тоа го избрав, се, мислам дека беше 2013 година, замислете си тоа чудо, шо има издржено. И дали тоа уеднина нема да постигне по-големи суми или да заврши и да имплементира по-яки проекти. Значи тоа чудо, тежка работа да изчезне. Вреде да биде у секој портфолио. Значи на Reddit има 60 000, што е страшна бройка. Што е Chainlink, исто. Ке ви кажам дека, мислам дека нема берза на која не се продава. Тоа е коин, токен, кој што треба да го истражите. Ке ми извинете, значи, за тоа стварно, кој ке кажам, коин, токен, просто сум научен нон-стоп коини, знам дека не е екскюз, ама гледайте, чудото нема на која берза не го има. Вреде да го истражите на ваш ризик, значи сите овие работи кои што ги презентирам се на ваш и само ваш. Stellar, имам другари, пријатели, комшии кои што го имат купено на... Другари не, у ствари имам пријатели и комшии. Еден од тие комшија и Петар, кој што го има купено на $7 000 го држи можда у Македонија како рекорд. Значи тип кој шо има највише коини од него. Значи шо сакав да кажам е, то позадина се слушат звуци од, имам доста ракуни околу куките, така да тоа чудо, ако еден ден успеам да снимам видео, ке е доста интересно, али додека излезам надвор тие просто исчезнуват. Шо сакав да кажам за Stellar и Петар, ако гледа видеото да го поздравам, он се лути дека мисле, нели шо не му одговарав на тоа и не му давав поддршка, значи финтата е шо $7 000 у само еден коин е комплетна лудост и грешка, без разлика дали Stellar и $200 ги стане. Значи секој треба да држите у повеќе коини, да имате разделено вашето портфолио. Тоа е стабилен играч, а не играч кој шо би купил за $7 000 еден коин, без разлика. Значи, шо тај коин ке биде. Stellar е исто сериозна технологија, која ше е доста години присутна. Јас не го имам у некој голема количина. И гледате, убаво сум го пресметал дека од 2014, мислам дека бе, да, 2014, 6 000 луѓе го следат. Значи, од 2014 до сега, јас не сум импресиониран од него, и за тоа го нема му огромни количини. А тоа не значи дека тоа чудо нема да експлодира. Значи, сериозна технологија. На Reddit, значи, ја едноставно, шо сакам да кажам, пробам да презентирам, луѓето не ме разбира, значи, 195 000, страшна бројка. Значи, шо сакам да кажам, јас со тоа шо го презентирам, Bitcoin, Ethereum и Cardano. Bitcoin у еднина ке кошта милиони. За после 4 години, и да не е 1 000 000, ќе биде минимум 0.5 000 000.
Етериум, ке повторам, после 4 години ке биде 40 000 долари. И да не биде 40 000 долари, значи ке се движи на некоя минимална цена от 10 000 до 20 000 долари за гарантирано, значи таква сума. И да е най-малата ризична сума от 10 000 долари е копа, значи дава реворд от 18% на година, а на други берези 7%. Значи сериозен проект. За разлика от овие сега работи, ще ги презентирав и от ово ще го пласирам Bitcoin, Ethereum и Cardano. Значи сакам да кажам дека тия три проекта со 100% сигурност според мене у еднина ке вредат много и няма да изчезнат. Додеко вие сите други коини, останаваме уше два да презентирам, можно е да пропаднат, да изчезнат, да не ги завършват тия проекти и гледате, постоят со години и още немат, нели, сериозен проект, кой шо не ми е донесел на мене профит, кой шо, на коините, кой шо съм ги, нели, уложил от това време и съм ги тестирал. И съм ги сменил назад с реке на време, за да профитирам и да не изгубам пари. Че я вие сите коини ще ги презентирам, съм ги веке дел от нив, съм ги държал, дори и со години. И да, не съм на загуба, имат ми донесено дупло или тройно, али не е работата за коини да ти донесат дупло или тройно. Мене ми интересира... шоки ми върнат не само дупло и тройно, тук шоки ми дадат како, како технология, дека например ке ми дават Staking Rewards Plus и плюс дека ке ми имам сериозни проблеми со значи ке ми дават сериозен, аз извинам, ке ми дават сериозен надеж, сериозна надеж дека дека Тимо работе и дека повише луѓе ја презентира таа информација за него, ја тоа не го гледам. И едноставно за тоа стоам настрана. И имам го на сума од 1000 и нешто. Коини. Значи, Телкоин, вреда си стражил Македонија на таа плата. Значи, чудото од токен, кој шо, нели, требаше сите мобилни компанији ни света да го користат. Уште нема пропаднато. Е, но 0.02. Значи, вреда да го разгледате. Тоа чудо издржа многу напади. Сега ќе видиме, не се кјавам колко имаше на Twitter и на Reddit. Има го и на доста берзи. Што значи дека ако го тргнат од одредени држави, дека ќе нема да исчезне толку лесно. Значи на ваша одговорност и со ваши пари и со ваше истражување треба да дојдете до заклучок за сите овие коини. Малко почнува да забушава. Значи, Телкоин 69 000, значи 70 000, тоа е на сериозна бројка на луѓе од 2017 просек, кои шо веруват у тоа чудо и гледате никако не ги продават тия токени. Значи, вреде да го истражите, има го на доста берзи, има го на KuCoin и треба да го истражите да видите дали ви одговара за вашия буџет. Има 15 000, над 15 000 на Reddit, шо е на доста добра бројка. Значи, таа е друга презентација. И последна презентација, достапна за македонски услови, е ARK Coin 0.99. Има функционален волет, ја го имам презентирано в видеата на YouTube, кој шо дефинитивно копа дава коини. Како награда, има свој волет, кој шо знае доста често да заглаве, знае доста често да има тешки апдейти, знае често да не можете буквално да најдете никакви информации, али тај коин го држам. Држам го со доста време. Сега ќе видиме колко има на Twitter и на Reddit. Али го држам доста време и верувам у него дека ќе избие уеднина. Тоа лично јас верувам, тоа не значи дека вие треба да верувате, треба да го истражите. 73 000 души, верувам дека тоа чудо има некои тајни проекти, кои шо еднина ќе испливат и ќе покажат голема технологија. 23 000 на Reddit. Значи, другари, тоа е тоа. Видеото е 35 минути, не е доста
Не е дълго, за да се жалите, дека нямате време да го гледате. Представете си на мене какво е да дебатирам со години со над 5000 луѓе. Значи, задоволен сум от тази бройка на луѓе от Македония. Тоа е една сериозна бройка со доста фамилии, кои шо, ако се истражили доволно и ако решат да инвестират, нели, тоа е нивен ризик, сигурен сум дека и да ги изгубат тия пари, кои шо може да си дозволат да ги изгубат, затоа викам дека треба да се уложат пари, кои шо само и само не ви требат у наредните 3 до 4 години, или пари, кои шо можете да си ги дозволите да ги изгубите. Значи, битно ке соберете изкуство, ке се запознаете со нова технологија, ке се запознаете со нешто, тоа за најлошо сценарио зборам, ако изгубите, значи, ке се запознаете со технологија, со ризик, со истражување и аналитика, за нешто кое шо е се спрема за наредните 100 години. Че во видео ви е поклон од мене, кое шо требаше да направам дури јануари, да не се повторувам, ако имате совест, ако имате нели желба и аналитика, истражете прво шо е биткоин, етериум и кардано и гледајте вашето портфолио да ги содржи у поголем процент тие три технологии, отколку ово сега шо го презентирав. Точно од овие коини токени сега шо ги презентирав, може да се случи и нуклеарна експлозија, луѓе да станат и милионери од нив, или да направат сериозна сума на пари у Македонија, али такви пари не ви требат. Значи, вие треба да сте 100% сигурни, и не само сигурни, да имате и искуство зад вас, за да улавате на големи суми на пари. Значи, поздрав! И исто вакво видео, не верувам дека ќе направам до јануари, до после таа експлозија 2022. Значи, поздрав! И очекувам коментари културни. Значи, не само да, јас верувам, значи, детално ве замолувам, направив овакво видео, детално ве замолувам, не на YouTube, значи, у самата група, ве замолувам за коментари, шо информации ви имате за истите коини, без разлика дали ќе споделите, нели, видео, значи, да, тоа видео да видиме дали од ютубери кои шо... Не тие, јас само што ги презентирам. Значи, да видиме дали имате вие јутубери кои што вие сте ги откриле, кои што имат 100.000, 200.000 или пола милион луѓе што ги следат. Значи, не тие јутубери што јас више ги следам. Значи, дали вие имате ваши јутубери, кои што ја никош не сум ги нели видел или истражувал, да ги презентирате нив или линкови од други нели страни и групи кои што имат изнесено докази и нели и трейдови од тие коини или инвестиции и печалба по тоа што дека се пред време разбрале дека тие технологии се револуција. Значи, поздрав и молам ви се више да не ми праќате пораки шо мислиш за овај коин, шо мислиш за онај коин. Еве ви за додатни коини и токени шо мислам дека се технологии. За другите, ако откријам, верувајте, ќе го објавам. Нема потреба да секој ден ми праќате пораки шо мислам за тај коин, шо мислам за онај коин. Треба да бидете сигурни во тоа шо сте го откриле. Значи, моето мислење не е толку битно за новите проекти, за тоа шо ако вие сте го откриле пред мене, значи, ако мене ми треба информација, јас ќе ве прашам, значи, шо мислите у групата за тај коин, кој ќе дојде време. Ама тоа време не е дојдено, така да бидете поздравени и да се надевам дека сте задоволни од ово видео кое што го направив. И вие ќе го земете тај цел ризик за дали ќе инвестирате, дали верувате, тоа е ваш проблем. Значи, јас не сум финансиски советник и едноставно пренасам информации кои што верувам дека се многу поточни од сите тие шиткоини и маме коини. Поздрав и очекувам голема дебата после овоа видео.